Деловник имам право на контрареплика, затоа што се искажаа невистини. Уште еднаш ќе потенцирам. Во законското решение, во Законот за шуми, член 82п, основната плата и на додатоците на плата на работниците во шумската полиција се утврдува со закон и колективен договор. Значи, ова решение е до сега. Тоа што го предлагаат предлагачите во член 1, ќе го прочитам, во Законот за шуми се менува членот 82п и гласи: Основната плата и додатоците на плата на вработените лица во шумската полиција со статус на овластени службени лица се утврдува со овој закон. Основната плата и додатоците на плата на вработените лица во шумската полиција со статус на административни службеници се утврдува со закон. Никаде не се спомнува колективниот договор. Значи, класично суспендирање на колективниот договор. Постоел во законот, се бриши. Поголем доказ од ова дека се манипулира и се сака да се створи став дека нешто добро се прави кога се суспендираат работнички права, од ова нема. Благодарам. Благодарам.